Братуче, ова е на ниво на, не знам, гениално прашање сега што ќе ти го поставам. Ако требит папата да го пречекаш на гости, што би му спремил за мезе? Како ќе го пречекаш папата на гости? Еднаш ако речет, папата, на пример, седи еден четврток и тие му викет треби да се посети ваму, белата куќа, и тој ќе рече: "Minus pando senti canto recitares." И тие ќе рече: "И како, извини, о свет папа, што рече?" "Братучет." И ќе му рече: "Кажи како што, сакам да одам кај братучет." И ќе ти се јави тој шеф на протоколот кај папата, прво ќе ти се јави, ќе ти рече: "За многу години, братучет." "Да, повелете." "За многу години. Папава денеска сакат кај тебе да дојде. Те молиме да се спремите." Добро. Повели. Ќе му направам. Одма подруго е. Океј сме. Одма си е. Ќе му направам, пошто италијано, тие се крстет, гинет за шпагети, војна ако треба на Полска ќе и направат. Еј, де, одоздола, јасно ми е, за папата. Ко патент да закопчуваш. На, секташ, сатански, одоздола тој се. Ле, ле, ле. Чика му матерно. Ле, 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 ле. Вака се крстит и... Од кај дојде овој гнев скриен атрејски? О, боголики, братуче. Ова што го носит во бело, тоа одоздола е црно, обратно само го носит. Заш денски пред вернициве да кажи дека е да, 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 да. Ама изгледаш како да не си ми задоволен дека папава ти идат на гости. Не, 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 не. Оу, презадоволен сум, зашто ти кажам зошто. И сето тоа што имет праено, на пример, велиме, ќе се исплатит кај братучет и братучет вие ќе го благословувате. На пример, пошто се крстет во, ај, да не звучи ептен традиционално, нивна омилена храна и традиционална храна која што тие многу си ја поштоват, уствари тоа се макарони и шпагети, немат врска, не се италијански, али тие го имат приспособено, кинески се. Добро. Како што ќе речиш, ќе му направам и бог и батина. Вака. Две шпагети во една макарона и во чвор вака врзани, заплеткано, ко патика кој ќе ти се појавит или тренерка ти се мочат, знаеш, се брзаш на стража, на пример, застанеш на оние и сега поќе ти се исплаќа нож да истаиш и да се прободиш и да се измочаш низ дупката, не сакав да речам конец да оскиниш, нови се тренерки. И сега се брзаш, е такви ќе му ги направам макарониве, макарона, вака, шпагети две, ќе му ги заплеткам. Јадењево ќе се викат братучет врзува, вие одврзете. Да, да. Порано во Котелец братучет врзува, вие ќе голтате. Ропе врзува, вие одврзете. Имаше на време. И ќе му ставам телешко со сало и црвен пипер. Символикава за салово е дека не може тој да кажви јагне кога се колит, зашто тој се прекрстил и демек, ај се ќе постите, најстроги пости се во петок и сабота влези му на животинче. Зашто и рекол така? А салово е за да го подсети на времето како е да не си на апсолутна власт, како дете кој ќе ти ставе лепче, сало и бибер. Имаш јадено? Да. Е, на то гомното. Е, така да се подсети. Драга Италија, ако вие слушате... Ама тоа не значи дека и тој имат јадено. Имат, имат, имат јадено. Тоа е така. А значи, ке оригинал има. Значи ти да си папа, треба одоздола да почнеш. Онде прво во Света Ѓорѓија, така малу ко мутаво, така ко да служиш како се викат, како посиромашко, со Господ напред и после левелов како ој, така, на пример, си купил Опел Астра, Корса, па не, си почнало од Аскона, па Вектра стигнала, па сега Инсигнија. Така на цел Опел направи му реклама, за без пари во подкастов ме бендисви, продолжи. Опел, дали се слушаме, иначе сум фан на Волво. И негде ќе откуцат. Негде ќе откуцат. Нешто ќе возит, братуче, ако не минимум ролери после ова. Значи, лагер ќе заиграт фиксно. Гарант. Аха. Го спомна папата, еве, одма отвори муабетов. Не, среќа. Аха. И, ајде, и после да те видам. Ќе, да, за салата, за ордевер, ордевер тоа е. Не разбирам. Девер знам шо е, ордевер. Ордевер. Брачко од девер. Брачет му, да. Брачет му од девер. И ќе му стам, на пример, имате еден отров за глувци, сега го користе луѓе пошто се прибират глувциве, пази колку е јак. Значи му го фрлјаш, глушецов го јајт, и го терат вода да пиет, го дехидрират и кој ќе се напиет вода, отровов се врзвит со водава и пупунец тука. Е, јас на папава сега ќе му измислам отров, што нема за вода да му правит. Не е тоа одма, не има да се помачит малку, ко овие плеќиве што се маче за многу работа. Зошто море ваков гнев излезе? Јас на гости му го викнав човеков, тој. Не, не, за друг, за тоа обезбедувањето зборуваме, заш ме згазна еднаш и извини не ми рече. Ме цапна, а мене ноктов месо имаше влезено и наместо да се разбериме ко луѓе, да ме однеси до... Не допирај ме, грешнику. Да, и реков, е, сега ќе ве ебам, барем имам шанса в подкаст. Ле, не знаев дека олку ќе пробуди фрустрации. И ќе му зборвам, знаеш што ќе му зборвам? Не знам. Например, тој ќе дојде, секако дека ќе дојде со Господ напред да ми каже, вид куќава, лустеров да не ви падне на гла, живи здрави, дечиња, да, да. Тој е последниот, мислам, ви знам дека посакви тој деца. Ама, во друга конотација. Јас знаеш што ќе му правам муабет? Ќе му правам муабет за сервисирање на... Немаш докази, море, не смееш така. Не, ќе му правам муабет за сервисирање на звучници и да се збуни. Знаеш, да, вака како што ме гледаш ти, да се сецне, да рече: „Добар си во глата, бе, ти, мислам, пиеш нешто пред пиење и спиење?“ И ќе го шибам дека во животот не може се да оди само со Господ напред, нешто треба да се потрудиш.